Посетете ја веб страницата на ProCredit Banka www.pcb.mk. Преку електронското банкарство на ProCredit Banka имате можност да ги ажурирате вашите лични податоци брзо и едноставно, без посета на филијала. Аплицирајте за пристап кон електронското банкарство на линкот по описот на видеото. Најавете се на електронското банкарство на ProCredit Banka со вашето корисничко име и лозинка. Во левото мени, во категоријата Профил на корисникот, изберете опцијата Лични податоци. Полињата со податоци ќе бидат пополнети со вашите последно регистрирани податоци во системот на банката. Проверете ги внесените податоци и измените ги само оние кај кои има настанато промена. Внимавајте секое поле задолжително да биде пополнето со точен податок. Во делот Лични информации имате можност да ги промените полињата: име, презиме, носител на јавна функција, полињата датум на раѓање, место на раѓање, матичен број и резидент не се достапни за промена. За промена на податокот име или презиме, задолжително треба да прикачите документ за лична идентификација во електронска форма, со избор на копчето префрлање на датотеки. Дозволени се следниве формати на документи: ЈПГ, ПДФ, ПНГ, со максимална големина од 4 мегабајти. Доколку направите промена на податоците во делот документ за идентификација или пасош, задолжително треба да го прикачите соодветниот документ во електронска форма со избор на копчето префрлање на датотеки. Во делот документ за идентификација, доколку имате истечен или невалиден документ за идентификација, полињата ќе бидат празни и ќе биде потребно да внесете соодветни податоци во истите и да прикачите документ за лична идентификација во електронска форма со избор на копчето префрлање на датотеки. Задолжително прикачување на документ за лична идентификација е потребен и при промена на податоците во полето Адреса од лична карта. Делот Адреса за контакт треба да биде пополнет само доколку вашата адреса за контакт е различна од адресата од лична карта. Воспротивно, не е задолжително да биде пополнет. Проверете ги останатите податоци и доколку е потребно, направете промена на податоците во соодветните полиња. Штиклирајте го полето за согласност со наведените одредби и услови и кликнете на копчето «Понатаму». Проверете ги уште еднаш внесените податоци. Кликнете на копчето «Потпиши и заврши» и потврдете ја промената со Mobile Sign апликацијата на вашиот мобилен уред или со вашиот дигитален сертификат. Со комплетирање на овој чекор, промената на вашите податоци ќе биде евидентирана во системот на банката.